Искаш да правиш? Нищо е важно. Нищо е важно. Се шитаме. Дали сакате да пробвате от кофните, кои ги направих аз? Може. Да гледаме, да гледаме. Да станете! Дали Мария за Таня да пробваме от вашите кровни? Не, ако ги поделиме кровни. Замолиме. Тички, замолиме, не намолете повече. Не сакаме да ти поделиме кровните соли. Сакате со теми днес? Јас ќе земам со теми. Морајте. Привет, Ваня.